За Македонија, за името Македонија, за идентитетот Македонија, културата македонска, уставот, да спасиме, ако нешто воопшто можеме да спасиме, а мислам дека можеме да спасиме. Па од тугите интереси, од платформите што се прават во Тирана, во Приштина, луѓе што кажува дека нивни албанци овде не живееле убаво, биле потлачени, немале граѓански права, а нашиот устав е најширокиот устав за човекови права. Дали во Албанија мислите дека има доволно права за македонците? Сте чули ли дека учат факултет на македонски јазик? Не, ова не е протест. Нема врска со протест. Ова е мирен собир да изразиме револт за се ова што ни се прави. Сега ја не слушам од кој медиум ми беше за платформата објаснувано, ама од Бујар Османи тоа што го слушнав е многу сериозно. Јас сум вратен од Австралија после 27-26 години. Скоро 27. А сега, со сила да ме натера некој јас да учам албански, тоа не доваѓа во обзир. Не сакам да го учам. Не сакам, едноставно.